Почнавме, браќи и сестри, да го читаме апостолот од посланието на светиот апостол Павле до Ефесијаните. И во ова поглавје за оваа недела вели: но Бог кој е богат со милост, поради својата голема љубов со која не возлюби, иако бевме мртви поради нашите прегрешенија, не оживеа во Христос, по благодат сте спасени. Не воскресна со Него, не постави со Него на небесата во Христа Исуса. Понатаму ќе слушнете и ќе го каже тоа, но јас себе ќе ја почнам беседата со тоа да не помисли некој дека заради делата негови е спасен. Немаме ние, браќе и сестри, што и да правиме во овој свет достојни дела за спасение. По милоста Божја се спасуваме. Господ е тој кој заради, како вели, преголемата љубов која има кон нас. Тоа е слично како една мајка која го сака своето дете и се му проштева. И наглава ќе се качи, и пак му проштева. Е така ние на Господа наглава му се качуваме, а тој ни проштева. Зашто не љуби? Ама тоа не ни дава смелост нас да речеме дека еве имаме дела и по делата наши Господ нека не спасува. Немаме дела. Колку и да изгледа дека сме направиле подвиг во овој живот, не е доволно за тоа, за спасението, односно за вечниот живот. Преголем дар е животот, браќе и сестри. Многумина така си го земаат како здраво за готово, се родиле и никогаш не размислуваат. А колку е специфично само тоа што сме се родиле. Колку е специфично само тоа да се најдат нашите родители за да не произведат нас. А после тоа уште поспецифично е како толку милиарди сперматозоиди кои има мажот, оплодува една јајцеклетка и не се раѓа некој наш брат, туку се раѓаме ние. Тоа е веројатно на многу милиарди можности да се родиме баш ние. И треба да сме благодарни, да му сме благодарни на Господа. Ма луѓето си мислат дека поважни работи имаат во животот. Толку тоа не засечува во корен кога се гордееме со таквата помисла. Токму овие зборови на апостолот Павле, да не мисли некој дека е спасен од и многу направил, туку да мисли дека е спасен, дека по благодатта Божија сме спасени. За во идните векови да го покаже преизобилното богатство на својата благодат преку добрината кон нас во Христа Исуса. Значи да покаже го, ево цело што го разговаравме, што го зборуваме воопшто на беседата, е тоа што Господ го прави за нас. Не сме ние случајни битија, туку Господ не има во промислата своја. И ако не има во промислата своја, тоа што има во промислата и да бидеме вечни битија, зашто ништо кај Бога не е времено и ефимерно, помина, замина. Туку има значење штом сме се родиле. Господ не засакал токму ние да се родиме. Токму од нас очекува нешто во овој живот. Дали ќе го направиме или не, многу зависи од нас.
Меѓутоа, наше е секогаш да бидеме свесни дека по благодат се спасуваме. Зашто сака Господ, затоа се спасуваме. Зашто сака Господ, затоа сме и дошле во овој свет. А не затоа што сме ние заслужни. А често пати од мали нозе дури детето, ако не му го доближат родителите, тоа ќе подразбира дека како тоа да е заслужно за нешто. Како тоа да е многу важно по постојањето. Важно е да зашто Господ му дава значење, а не зашто нашите способности даваат значење. Треба да се понизиме за да се возвишиме. Не самите повторно, самите можеме да се понизиме, а самите се возвишуваме, тогаш изглед за надменост и гордост. Не треба да бидеме ние тие кои се вознесуваат. Ако Господ не покаже на повисоко скалело, тој има зошто го прави тоа. Ама ако самите сакаме да се покажеме дека сме нешто повеќе од другите кои не обкружуваат, тогаш правиме грешка и за себе и за околината. За околината правиме соблазни, а за себе правиме тоа дека Господ не го гледа тоа како наш добиток, како наша возвишеност, туку го гледа како нешто што уште многу треба да поминеме за да пораснеме. Зашто вели по благодат сте спасени, ве повторно уште однаш, преку верата. Што значи ова по благодат сте спасени преку верата? Не треба добри дела да правиме, не треба ништо да правиме. Некои од протестантите ова го земаат за главно учење, дека по благодат се спасуваме. И ние не негираме дека по благодат се спасуваме, ама добрите дела ги правиме како вежба, односно како наша добра волја да се приближиме на Божјата добра волја. Не сме ние свесни, не сме едноставно сигурни во нашите добри дела дека Господ заради нив може да не спаси. Еве како вели. Не заради добри дела со други зборови, туку по благодата, зашто Господ не засака. Ете, затоа не спасува. Не затоа што имаме, ние сме многу убави или многу добри дела сме направили или не знам друго нешто што може би е надменост во овој свет. Не заради ни едно, ни друго, ни трето, туку зашто Господ не засака. И тоа не е од вас, туку е дар Божи. Значи, благодата на спасението не е од нас. Ние не заслужуваме благодата со ништо. Зошто можеме да ја заслужиме благодата? Тоа некој што си има представа дека тој е центар на светот, а повеќето луѓе може имат во овој свет таква представа, дека тие се заслужни прво зашто се родени. Не размислуваат за тоа дека веројатноста да се родат е минимална и во таа веројатност да се родат, Господ интервенирал баш тие луѓе да се родат. И наместо да се благодарни за тоа, тие прават надменост како тие да се заслужни за тоа. Од раѓањето, за помошта, за се она што ни се случува. Колку пати Господ, браќа и сестри, сгрешил заради нас. Велам, може би соблазнително овака Господ греши, ама греши заради нас. Не заради тој што не е свет и не може да направи. Греши, условно речено, зашто не покрива кога ние грешиме. Ни враќа како мачката одма, ние ќе сгрешиме и тој веднаш ќе не драсне.
Не, туку не остава и со години, и можеби до крајот на животот, ние сами да стигнеме до точката на покаяние. А не тој да не предизвика со тоа што ќе ни направи некаква освета. Тоа е многу значајно. Ако ние го разбереме тоа, ќе разбереме и ова другото што ни го вели апостол, дека по благодат сме спасени. Не сме заслужни за нашето спасение, ама со ништо, што и да направиме? Какво и големо дело да направиме? Колку и љубов да имаме кон ближниот свој? Пак не е доволно за да речеме дека направивме за да бидеме спасени. Зашто претходно ништо не сме направили ни за да бидеме родени, вакви какви што сме токму ние, не некој друг. Зашто можел и некој друг да се роди во комбинацијата кога сме се раѓале ние. Тоа треба секогаш да го имаме на ум, ова кога го велиме, по благодат се спасени. Господ има план за секого од нас. И има план како да го извлече од калта кога ќе падне во калта. Прво план да се роди токму тој човек, она што го зборувавме. Второ план да не извлече од калта кога ќе паднеме во живиот песок. И на крај има план како потполно да не спасува. На кој начин да не спасува? Затоа е толку важно да ја исполнуваме волјата Божија. Волјата Божија има план за нас. Тоа сака да ни каже апостол Павле. Не е од дела, за да не се пофали некој, бидејќи сме негова творба, создадени во Христа Исуса за добри дела, што Бог однапред ги подготви за да живееме со неа. Господ, браќи и сестри, ни подготвува добри дела, односно не планира нас да бидеме добри битија. Од нас ќе зависи дали ќе бидеме или не. Значи Господ не има во планот. Често пати кога некој ќе каже за осветата Божија, зошто Господ зошто ги остава грешници за да живеат, или зошто ги остава некои кои му напакастуваат народот, ги остава затоа што Господ има друг план, а не сака истовремено да ја наруши нашата слобода. Ево тоа е големината. Во тоа нешто можеме да му се доближиме, ако не станеме слободни, самоволни само за себе, туку да оставиме и слободата на другите. И тие да имаат слобода да се движат кон Бога. Како се движат, како лутаат, како имаат црнпатици, тоа е друга работа. Ама Господ ги чека. Ако Господ ги чека, кои сме ние да не ги чекаме? Нашите браќа, нашите сограѓани кои живеат, со кои живееме заедно. Ако сме духовни, ако знаеме колку сме потрошиле време и колку енергија сме потрошиле за да станеме деца Божји, тогаш ќе бидеме многу потолерантни кон нашите сограѓани, сожители, собраќа. Затоа што ќе знаеме и тие треба да го поминат тој пат, не истиот, секој од нас има различен пат, ама пат кон води во единство со Бога. Само тоа не спасува. Немојте да мислите дека ние сме светиња и од што сме многу добри, затоа тоа ни го кажува овде апостол. Не мислите дека со вашите дела ќе се спасите. Господ да спасува зашто ве засака. Ама ваше барем да му речеме те благодарам.
Со други зборови, да дојдете на оваа Евхаристија, која е од грчки, значи благодарење, да му благодариме за се што право за нас, од почетокот на нашето постоење, да му заблагодариме што ги зел гревовите наши на себе. И конечно да му заблагодариме за тоа што ќе не спасува. Тоа е големата работа на Господа наш. И тоа сака да ни го каже и апостолот во прочитаното послание денес од апостол Павле до Ефесијаните. Не треба да имаме голема мисла за себе дека ние сме заслужни за некоја добра работа. Ама баш за ништо не сме заслужни. Заслужна е благодатта, зашто по благодат сме спасени. Благодат што е? Благодат е енергија. Ни пушта Господ енергија, ова енергија која толку, гледате, колку е дефицитарна во светот, во кој војни се подадат таа енергија, Господ бесплатно ни ја пушта. Ти треба енергија за да постигнеш што? Еве ти енергија. Тоа е она што, браќи и сестри, не поттикнува нас да бидеме благодарни, да бидеме битија кои знаат како да се движат, како да се раковатат во овој свет. Зашто? Тоа е од суштинска важна, другото се ќе помине. Дали сме направиле куќа, дали сме купиле кола, дали се ветерна магла која ќе остари, човек ќе види дека се било ветерна магла. Ма зошто да остари? Потребно е да остари, црквата е стара само. Стара во смисла сериозна, не да стара дека е престарена и дека ќе оветви. Туку затоа што има секогаш решение и одговор. Не за тоа што сме многу натарени, како што ни вели ова послание, туку затоа што Господ е со нас. Ако е Господ со нас, цел свет нега е против нас, за џабе му е. Зошто да биде против нас? Господ е со нас и тој ќе не спасува. По благодата се спасени, браќи и сестри, милоста Божја нека биде на вас во сите дни на вашиот живот.